За прв пат по повеќе години, штипските пензионери на време ќе ги добијат дрвата за огрев за наредната грејна сезона, информира претседателот на Општинскиот сојуз Ристе Нетков. Значи, од 1 март веќе кој сака може да си донесе огревните древа. Значи, тие ќе можат веќе за колку таму, десетина дена? Една недела може да ги добиваат. Штом заврши ова пополнување на списоци? Да, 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 да. Значи, без разлика колку рати има уплатено, дали една или две, бидејќи тие се наши стални пензионери, нема да има проблем да ги добијат огревните дрва. Интересот за дрвата годинава е далеку поголем во однос на минатите години. Па, за разлика од лани, веќе ние ја надминавме ланската бројка, бидејќи, еве, неофицијално мислам дека до овој момент имаме запишано над 1500 кубика дрва. Лани имаше крајно со 1460 кубика завршивме годината. Мислам, запишани лица. Лани, да, лани имавме 220 члена, а веќе имаме запишано 270 члена до овој момент. Цената за метар просторен буково дрво е 4359, а за дабово 4500 денари. Плаќањето е на осум рати, но како што велат од Општинскиот сојуз, истите можат да бидат и 10. Сегашните суми се за 10% помалку од минатогодишните цени, кои надминуваат 5000 денари. Обезбедени се вкупно над 3000 метри кубни дабово и буково дрво.